Владата мора да води афирмативна кампања преку која на граѓаните ќе им ја објасни содржината на договорот со Грција и причините поради кои тој е потпишан, смета професорката Гордана Силјановска. Во своето излагање на дебатата што организираше Филозофскиот факултет на тема договорот меѓу Грција и втората страна, Пандорина кутија или излез од лавиринтот, Силјановска тврди дека идентитетските прашања не можат да бидат предмет на меѓународен договор, затоа што тоа е право на секоја нација, а од ниту една држава која аплицира за членство во ЕУ не може да се бараат дополнителни критериуми. Непознат феномен правене да гласате дали се потребни, бидејќи ова за итни уставни промени, а да не знаете што ќе се менува. Никаде во преспанскиот договор не пишува што ќе се менува во преамбулата, никаде не пишува во што се состои промената на членот 3, повторната промена на членот 3, никаде не пишува во што се состои промената на членот 49. Димитар Апасиев упати за белешки на начинот на кој организира референдумот и кампањата на владата за која тврди дека е еднострана. Според Венецијанскиот кодекс имате две забрани. Забрана за употреба на јавни фондови во кампања, може партиите, но не може државата или општините, и забрана за влијание врз исходот, односно, се вели дословно, не смее јавната власт да води прекумерна и еднострана кампања. Не може да води кампања за, може да води информативна. Професорот Кирил Барбареев оцени дека после 25 години граѓаните се соочуваат со нов предизвик, од кој ќе зависи иднината и обстојувањето на државата. Пандорината кутија од една страна,